Романот «Љубовта е посилна од смртта за животот на царското семејство Романови» од денеска на македонски јазик. Повардарската епархија го преведе и издаде делото за животот на царското семејство, нивниот живот, вербата во Бога, вредноста на семејството, се до денот, 17. јули 1918 година. Настанот го организираше Руската амбасада во Македонија по повод еден век од убиството на Романови. Убиени без судене присуди, па дури без какво и да е обвинение. Светителот Тихон, патриархот Московски на цела Русија, тогашниот поглавар на Руската православна црква, тогаш рече: «Мораме, водени од Словото Божие, да го осудиме овај чин, зашто воспротивно крвта на убиениот ќе падне и на нас». Романови биле втората и последна владеачка династија во Русија. Нивното владење започнало во 1613 година, кога на власт дошол Михаил Романов, и траело над три века, се до крвавата февруарска револуција од 1917 година. Крајот на оваа династија во литературата е познат по свирепото убивање на семејството, кое било убиено со оружје во подрумот во нивната куќа, а во исто време работел моторот на камионот да не се слушнат и стрелите од оружјето. А оние кои биле уште живи, биле убиени во камионот со нож. Токму врз овие спасоносни принципи до самиот крај на својот свет живот се придржувал и светиот цар Николај II со неговото семејство. Без разлика на тоа што предчувствувал дека му е загрозен животот, сепак во никој случај не дозволил да биде нарушен неговиот христијански интегритет и човечко достоинство. Освен промоцијата на книгата, денеска во Музеот на македонската борба се одржа и богата изложба за историјата и животот за руската династија, која била на тронот цели три века.